Го судувам насилството од секој облик. Физичкото насилство од злонамерни поединци врз пратениците. Насилството кој го доживеа и граѓаните. И насилството врз процедурите, деловникот, законот и уставот. Би сакал на повредените да им посакам што побрзо оправување. И сакам да апелирам на враќање на состојбата во нормала. Го осудувам изведувањето на химна на странска држава во Македонското собрание. Како премиер, не се согласувам со неделовничкиот начин за незаконски обид за избор на председател на собранието и ускратување на правото на говор на пратениците. И овие две работи представуваат грубо нарушување на принципот на владење на правото. Ваквиот незаконски обид за избор на председател на собранието треба да биде поука за сите дека во иднина не треба да се превземаат останати неделовнички, незаконски и изнасилени чекори во собранието, бидејќи може да создадат огромни ризици и расцеп во граѓанското ткиво. Се надевам дека сите ќе се однесуваат одговорно во иднина. Не се согласувам и со обидот на министерот за внатрешни работи, Арбен Нухију, да персонализира некаква наводна одговорност во директорот за набирото за јавна безбедност Митко Чавков и во полициските професионалци и припадниците на полицијата, кои ја имаат мојата доверба и почит како премиер. Истовремено сум вознемирен и жалам заради некои информации за прекумерна употреба на сила врз некои граѓани од страна на некои полицајци, иако бев информиран дека тактичкото постапување на полицијата било согласно стандардите. Би истакнал дека институциите функционираат и ќе функционираат. Уставот и законите мора да се почитуваат. Демократијата е можна само преку почитување на процедурите и суштината на законите. Апелирам за смиреност и разумност кај сите политички партии.